Стан мам во 3, cold shower, читам книга, одам на трчање, ово се пред работа, брат. Кој е твојот утрински ритуал? Wake up and make up. Кафе и цигара. Се шалам, не. Прво, кафенце, музика, останатото. Телефоно враце обавезно, одам молчам со телефоно враце. И после си правам смути со телефоно враце. Каф. Цигар. И многу мразам телефони во суштина, ама тоа е. Со телефоно враце. Едно време ми беше станувам прво цигари и кафе. Тоа ми беше до ручекот. Сега, последно, почнав со топла вода со джумбир и лимон. Голема нужда. Па после мијам, облеквам, кафе па на работа. Каф. Цигар. Ритуалот ми е да отворам очи. Тоа е најтешко. Ау, немам утрински ритуал. Не сум morning person и сега сум 5-12. 5 минути пред да се застанам. Само кафе и тишина, тоа е тоа. Многу едноставен. Ставам, мочам, се мивам, си ставам кафе, огромна чаша за чај и пак се лигувам на кревет. Да испием кафе, да измием лице со нега за лице тамо што се мием небитно и да отворим инстаграм. Стану, измију лице, доручкују, пио кафе. Да, чај и цигаре, кафе и джоинт, чај и джоинт. И ако не пијам кафе, сад време, со пола кутија цигари. Не сум станал. Не сум станал, не ми праимуам. Не идам нигде. Се враќам у кревет. Тој ден го рипаме. Стани колку можеш побрзо. Станувам во 3, cold shower, читам книга, одам на трчање, ова се пред работа, брат. Инвестирам во крипто, гледам маркетов, хештег entrepreneur и одам на работа, брат. Си пијам кафе, мирен вака, не чекам телефон, ништо, да се растанам. Зијам телефон. Малце скрол. Некојаш не е малце. Станувам конечно, идам во се, започнам работи и ме пречекува кучето. Нечо одобличкувам и го шетам кучето. Спијање до колку што можам. Искрено, само што отварам очи, зијам телефон, буквално не знам зашто тоа ми е прелоша навика. Зијам телефон, идам до веце со средом и седам на компјутер, гледам што имам за работа, да поискачам надвор кафе да пијам. Кафе со 3 цигари. Сакам многу да спијам. Буквално станувам 30 секунди пред да треба да излезам. И имам време само да ставам паста и да така извием тоа. Станувам, се мијам. Станувам, морам на пример урокот одма шом ќе станам да се измијам, мијам зави, мијам лице и мора урокот 15 минути да каснам. Било што. На пример банана. Се облакам пред да се мијам. Не, мислам дека немам таков. Не знам, тегнење. Прво нешто што правам на савајле е лимонада си пијам. Кафето го тргнах на страна малце. Сега здрав живот ше пијам. И тоа е тоа. И сапакарај, сара пакарај, сара пакарај.